Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Лудо, готвач член на нашата веб страница. Таа ќе подготви еден од нејзините најпопуларни рецепти, домашни, здрави и брзи гумени бомбони. Најпрво, да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано сад за сос, електрична цедалка и блендер 3 во 1. Портокалот исцедете го, јагодите и кивите и спасирајте ги. Медот ставете го на оган заедно со сокот од лимон, па додадете го пасираното овошје или сокот. Внимавајте да не зоврие. Треба само да се замлачи и да останат сите хранливи состојки. Желатинот ставете го во мал сад и додадете вода за да набабри. Додадете го во смесата на оган и мешајте додека да се растопи. Внимавајте, не смее да биде премногу топло. Ставете од смесата во калапчиња по ваша желба и оставете ги да се стегнат во фрижидер најмалку 15 минути. Повторете ја постапката со секое останато овошје или овошен сок. Доколку немате силиконски калапчиња за бомбони, смесата истурете ја во тава послана со хартија за печење, а потоа сечете форми по желба. Тоа сервирајте. Доколку ви останат, чувајте ги во затворен сад и во фрижидер. Со нетрпение ги очекуваме вашите фотографии какви бомбони ќе подготвите. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.